Армијата на Македонија од денеска е побогата за уште 125 професионални војници. На свеченоста која се одржа во касарната Илинден во Скопје, министерот за одбрана Зоран Јолевски на новите припадници на АРМ им го честита новиот почеток во кариерата. Министерот во своето обраќање им порача да работат посветено, чесно и хумано. Вашата подготвеност, енергија, амбиција и желба за успех нека бидат основата која ќе ќе отемели напредокот во вашата кариера. Бидете посметени во вашата работа, поради вас самите, вашите семејства, но над се, поради татковината, Република Македонија. Токму затоа, вас ви престои период исполнет со предизвици и многу работа. Предизвик кој значи инвестирање во знаење и обука, инвестирање во едината. Новите војници предходно поминаа селективен тест за нивните способности. Со цел да се зајакне и во иднина армијата, Јолевски најави нов конкурс на кој ќе бидат примени дополнителни 90 професионални војници и 25 лица кои имаат завршено високо образование. Предвидено е во текот на годината да бидат примени и нови пилоти за хеликоптери. Ние како министерство, како армија, имаме перманентен конкурс за прием на кандидати за пилоти во нашата школа за обука на пилоти за хеликоптери. Овие неколку дена и минатата недела процесот на селекција на земја, така наречен граунд скрининг, за да видиме дали пријавените кандидати кои се со високо образование, завршен, добро знаат англиски јазик, дали тие кандидати ги исполнуваат критериумите да ја почнат обуката да бидат пилоти. Воедно, од минатата недела отворивме нов конкурс за втората група на пилоти кои ќе ги приеме, кои ќе почнат на обука да при крајот на оваа година. Министерот истакна дека се спроведени бројни реформи во одбраната со цел земјава да има модерна, професионална и високо обучена армија која ќе биде подготвена во секој момент да ги брани и заштити интегритетот и суверенитетот на нашата земја.